Илијада, песна 7. Двобој на Хектор и Ајант, закоп на мртвите. Вака велејќи се загна низ портите светлиот Хектор, со него и Александар, неговиот брат, си одел, спремни и двата бидејќи во бој и во војна да влезат. Како што Бог на страдните морнари ветер им праќа погоден, штом ќе се уморат баш од видине весла, по море везден возејќи, те им капнала снага од умор. Така на страдните троици им стигнале овие двајца. Едниот го тепал зар на Ареитоја синот Менести, што си во Арна седел, и што Ареитој го родил топузоборец и таја велјоока Филомедуса. Хектор со острото копје го погодил Еиноја в шија под венецот шлемен, та снагата тучот ја здробил. Синот Хиполохов глав пак, летистиот смел полководец, го удрил со копје во силниот бој и Финоја, синот Дексиев, кога тој рипал на својата брза кола по рамо. На земја од кола тој се срушил и папсал. А кога разбрала таја сјајноока богиња Атена дека арѓејците мили во силната битка и гинат, в час низ олимписките врфои се спуштила како ветер светлиот Илии, а нези притрчал в пресрет Аполон, колку ја видел од Пергам, за троиците победа сакал. Тие крај буката двата се светиле едни со други. Тога и прозборил прв Зевсовиот син, цар Аполон. Што си побрзала сега од велја го Зевса ти ќерко, пак та си пошла од Олимп од голема терана нужда. Дали победата ти на данајците да им ја вратиш? Зашто не ги жалјаш сосем троиците кога пропаѓаат? Туку послушај ме нешто што поарно многу би било. Да ја прекинеме сега душманската војна и битка денес, а посетне пак ќе се тепаат, дури на Или не му го изнајдат крајот. Штом вам на богињите вака в сврцето милови било да гурнете градот овој. Нему му одврати пак сејнооката дивна Атена. Нека да биде и вака дальнометче. И јас зар вака мислев од Олимп, идејќи за оние ахајци и тројци. Но како си решил ти да ја прекинеш машката војна? Нејзи прозборил пак Зевсовиот син Аполон. Кај конјокротецот Хектор да кренеме голема смелост. Да од данајците овој предизвика некогов двобој, самите два да се бијат во страшната душманска борба. Само да удобрат сега хајците со обвивки бронзни, еден да испратат сам да со дивниот Хектор се бие. Така и рекол, а таа сјајноока Атена го почу. Хелен пак, милниот син на Приама, сумот ја узнал нивната мисла што решиле бозите размислувајќи. Ту кога до Хектора дојде, избор му прозбори нему. Хекторе, Приамов сине, по паметта равен над Зевса. Дали ќе ме послушаш нешто што брат сум ти роден јас тебе? Нареди другите тројци ахајци сите да седнат, сам да предизвикаш ти од ахајците најарен некој за да се биете сами во страшниот душмански двобој, заре не ти била тебе досудена судбина смртна? Таков глас сум ти чул од вечните бесмртни бози. Вака му рекол, а Хектор се израдува мошне со зборот, та сред тројанците влезе и копјето среде го фати, четите нихни ги запре, а оние сите застанаа. Тука Агамемнон ги смири хајците објалоносци, тогаш Атена и сребренолакиот свој Аполон седнале слични на птици, престорени в јастреби двата на највисоката бука од ајкедоносецот Зевса, за да го гледаат бојот, а оние вредови густи седели стокмени страшно, со штитови, шлемови и копја. Какво е морето згора наежено, кога се креват Зефир и над него вее, та се црне здола. Такви ахајските тогаш и тројските редови беа седнати надвор, а Хектор на обете страни им рече: Чујте ме, тројанци, сега и ахајци објалоносци, за да ви кажам што мене во градиве срце ми вика. Вишниот син на Крона не ги исполнил нашите клетви, или да ја земете Троја со овие прекрасни кули, или да крај морепловните кораби паднете мртви. Вие од ахајците сите првенците ги имате сред вас, кого што срцето сега од нив да се бори го вика, прв нека вамо од сите на дивниот Хектор му дојде. Вака ви зборувам јас, а Зевс нека сведок ни биде. Ако ме убие оној со копјето шилесто мене,
Оружието нека ми свлече и однесе в кораби вити. Трупот пак назад мој да го предаде мртов да вогнат жените тројански мене и тројанците дома ме спаѓат. Ако пак губиам јас и ми подаде слава Аполон, оружје јас ќе му слечам и однесам светиот Илий, да ќе го обесам в храмот на далекометец Аполон. Трупот пак ќе го вратам на краснопокривните бродои за да го кладат во балсама хајците с убави коси и да му подигнат спомен крај ширниот оној Хелеспонт, да за некогаш некој од дивните луѓе рече: в кораб со веслачи многу низ модрото море пловејќи. Спомени кова на маже што некогаш паднал в борба кога што светлиот Хектор сред првите тога го убил. Така ќе рече, та вечно ќе остане мојата слава. Вака им рекол, а тие замолкнале сите до еден зашто да одбијат срамно, а да одобрат страшно им било. Најсетне сепак менела и се исправи, прекорувајќи ним им проговори тогаш, а в срцето стенкаше силно. Иде, горделивци вие хајќињи, што ахајци не сте? Срамота сосема страшна на вистина ова ќе биде. Ако данајците никој не излезе Хектору сега. Туку ај во вода вие пропаднете сите и в земја, кога ми седите овде, без никаква смелост и слава. Овему обружан јас ќе му излезам сам, а пак горе вечните бози ја држат победата в своите раце. Вака проговорил тој и оружјето красно го воврел. Тогаш Менелају, крајот на животот твој ќе ти дојдел в јаките раце на Хектор, зашто овој бил посилен многу, ако ахајските кралеи не скокнеле да ми те спречат. Сред нив и самиот пресилен цар Агамемнон Атреев за десна рака те зел, ти проговорил збор и ти рекол: луд си хранениче Зевсов Менелају, не ти е требна ова безумност ништо, но здржи се макар и скрбен, немој со посилен од себе маж да завлегуваш в борба, оти од пријамов Хектор и мнозина други се плашат. Ове газарен и Ахил во славната јуначка битка не би го пречекал без страв, што од тебе многу е појак. Туку ти оди сега сред својата дружба и седни, овему пак ќе му пратат ахајците друг првоборец, а ки престрашен тој и сосема стрвен за борба мислам, ќе подвие радо тој колено за да се тргне од непријатната војна и страшната душманска битка. Јунакот, вака велејќи, му го убеди умот на братот, наговарајќи го здраво. Тој послуша. Радосни сетне слугите негови в час му го зедоа оружјето нему, а сред аргејците Нестор се подигнал вака велејќи. О, леле, голема жалост, ахајската земја ја стигна. Тука и стариот коњик Пелеј ќе заплачал гласно, умниот советник Здрав Мирмидонски, беседник добар, што прашувајќи ме дома се радувал некогаш можне, за да го разбере родот на аргејците сити сојот, кога би чул дека сите од Хектора сега се страшат. Многу безсмртните тој би со кренатај раце ги молел, да за од снагата духот му отиде в домот на Аид. Нека му дал отец Зевс и боговите Фојб и Атена, млад да сум, кој што сум бил, кога биеле Бојка и Келадонт, брзиот ток, копјоборциот Пил и Аркадија збрани, покрај зидоите на Феја и околу реката Јардан. Пред ними Ерефталион се бореше, дивниот јунак што на раменјата ги имал оружјето од Арејтој, дивниот крај Арејтој што топузоборец попрекар краснопојасните жени и мажите него го викаа. Зашто не се борел тој со долго копје и лакој, туку со железен топуз ги разбивал честите чети. Него го отепал Ликург од заседа, не баш со снага, в тесниот пат кај што него железниот не можел топуз тогаш од смрт да го спаси. Зашто престигнувајќи го Ликург, среде со копје го пробил, се струполи на земја оној. Ликург му оружје слече што од бронзаниот Арес го имал. Ова пак самиот потен варејската врева го носел, а кога остарел Ликург, го дал на милиот слуга Ерефталион, убавото оружје тој да го носи. Со него ги предизвикувал тој најарните мажи.
Тие трепереле сите, да излезе не смел никој, туку ме натерал мене, пресмелиот дух, да се бијам сосема храбро, иако по врст сум бил најмлад од сите. Со него јас сум се борел, а победа Атена ми дала. Така сум го тепал јас, најголемиот, првиот јунак, зашто сум бил огромен, тој тога го испружил ваму и таму. Само да бев така млад и да оваква сила си имав, да ќе му излезе веднаш на вртишлем Хектор на Мегдан. Вие пак, првенци колко да хајците овде ве има, немате никаква смелост да излезете наспроти Хектор. Стариот ги скарал вака, а деветмина станале среднив, најприв од сите се дигнал јуначкиот цар Агамемнон, по него пак Диомет, пресилниот син Тидеев. По нив ајантите двајца, бестрашните јуначки борци, по ними и Доменеј и придружникот и Доменеев, тој Мерион што бил равен со убиецот бог Ениалии. По ними пак Јеврипил, пресветлиот син на Еваимон. Станал и дивниот маж Одисеј и Андрамонов Тоант. Сите со дивниот Хектор би сакале битка да бијат. Туку им прозборил повтор геренскиот витезин Нестор. Фрлете жреб сега сите со ред, и на кого ќе падне ќе го задоволи оноја хајците објалоносци, и ќе си угоди тој и на себе си, само да може од непријатната војна и страшната да избега битка. Вака им рекол, да секој од нив си го бележи жребот, потем ги клале во шлемот на цар Агамемнон Атреев. Народот пак им се молел на бозите раце кревајќи, вака зар некој ќе речел во ширното небо гледајќи. Ајант или синот Тидеев да ги извлече дај очет Зевсе, или пак самиот цар на сеславната златна Микена. Вака си рекле, а Нестор, геренскиот витез, го стресол шлемот, та излегол жребот на Ајанта, како што сакаа. Гласникот тргнал десно низ соборот сегде носејќи, да им го покаже жребот на хајските првенци сите. Тие пак не познавајќи го одбивале него сите. Но кога веќе низ соборот секаде дошол носејќи светлиот Ајант, што беше го одбележил жребот и фрлил в капа, тој го испружил рака, а тој му приде и даде. Знакот на жребот го познал со радосно срце гледајќи. Тога крај ногата своја го исфрлин долу и викна: Другари, мој беше жребот и самиот срце се радвам, зашто си мислам од сам ќе го победам дивниот Хектор. Туку ај, додека јас си облекувам оружје бојно, вие молете се сега над Зевс, синот Кронов и царот, самите во себе молком да тројците не би не чуле или пак гласно, од никога зар не се плашиме ние, зашто не ќе може никој да ми истера мене со сила, ниту со вештина пак, зар ни толку невешт не сум, што сум се, верувам, родил и порастел во Саламина. Вака им рекол, а тие над Зевс му се молеле Кронов. Вака пак некој ќе речел во ширното небо гледајќи: Оче наш преславен Зевсе, ти семошен, цару од Ида, победа дај му на Ајант и пресветла слава да стекне. Ако го љубиш и Хектора пак и ако го жалиш, дај им на двајцата тога ти еднаква сила и слава. Вака си рекле, а Ајант во блескава бронза се ружал. А кога го облекол веќе оружјето на себе сето, тога се загнал ко Арес огромниот настапувајќи, кој што во војната оди сред мажите, синот што Кронов во душогубната војна и влютата битка ги тера. Оваков огромен станал и браникот Ахајски Ајант, наспевнувајќи се в грозниот лик, а по земји газел, чекори крупни правејќи и со долгото копје мафтајќи. Него гледајќи го пак јарѓејците се радуваа, а тројанците секој по снагата страшно се тресел, па и на самиот Хектор му тупкало срцето в гради. Туку тој не можел веќе да отстапи не да се врати назад во војската своја, зашто сам го предизвикал бојот. Ајант близу му дошол држејќи штит, бронзан од 7 говедски кожи, кокула што првиот кожарски мајстор Тихи, што седел во хила, му го украсил калкан од вешто. Тој му го направил витиот штит, 7 говеден нему, се од предебели бикој, а бронзата осма ја сковал. Ајант пак Теламонов пред градите него носејќи, дојде до самиот Хектор и заканувајќи се рече:
Хекторе, сега ти маж спроти мажа ти узнаеш токмо, какви главатари вредни сред данајците има, дури и поачил, тој срцар сланово и мажоморец, туку се одмара тој в морепловните кораби вити, љут на Гамемнон Атреев, на првиот наш полководец. Ние сме способни пак да ти излеземе тебе на Мегдан, уште и мнози на други, но започни битка и војна. Нему упрозбори тога големиот вртишлем Хектор. Ајан еј Теламонов главатар од Зевсово чедо. Не искушувај ме ти како некое слабичко дете или ко жена, што ништо од работи не знае бојни. Оти се разбирам добро во човекоморство и битки. Знам и на десно и лево говецтиот штит да го вртам, сувиот што ми е мене најубаво јунаштво бојно. Знам и на брзите коњи во битка силна да рипнам, знам и да поиграм јас боевото оро стоејќи. Туку јас не сакам сепак штом оваков си да те удрам скрише мерејќите тебе, но најаве сал ако смогнам. Рече и долгото копје го изфрли напред вртејќи, тај Антовиот штит седумговеден страшен го згоди в самата бронзана плоча што била од озгора осма. А нестрошливата бронза му помина лесто низ шесте пластој и в седмиот пласт, во кожниот, запре. А второ, чедот од Зевсово Ајан го изфрли долгото копје и му го погоди рамниот штит на синот од Приам. Копието тешко му проиде низ јајниот штит и се проби низ накитениот панзир со украси разни многу. Покрај слабината баш му ја расече низата нему копието, оној се изви и спаси од црната мрија. Тие со рацете двата ги извлекле долгите копја и како лавој што јадат живо месо тога припаднаа или конерези диви што имаат пресилна снага. Потоа синот на Приам со копието удрил сред штитот, туку не го пробил тучот, а Салму се искривил врхот. Ајант пак рипна и штитот го продупи, туку му мина врхот од копието преку, да го одбило задржувајќи. Само го засече вратот и крв го облевала црна. Туку не се тргал сепак од борбата вртишлем Хектор, само се одбил, изграбил со раката дебела камен црн, што се наоѓал долу на земјата, остар и голем. Со него страшниот штит седумговеден на Ајант го згоди среде во папокот негов, а бронзата на него звекна. Ајант пак втор многу поголем камен крена и фрли, завртувајќи го силно на снагата огромна опрен. Внатре му го искршил штитот со каменот голем ко жернов, да му ги потвати нему коленјата. Овојот штитот поклопен на тил се спружил, но го исправил повтор Аполон. И ќе се удреле веќе во блискиот бој со мечоите да не им дојделе ним Зевсовите гласници брзи. Еден од тројците зар, од ахајците панзироносци, друг Талтиби и Идај, обајцата мудри и умни. Жезлите ги имале тие сред обете страни, да прво прозборил оној Идај, што паметни совети знаел. Немојте повеќе момци да биете битка и војна, облакоберецот Зевс зари двајцата мош не ве љуби, зашто сте борци и двата, што знаеме сите за тоа. Веќе се ближи ноќта, а ноќта е добра за одмор. Ајант пак тој Теламонов му прозборил одговарајќи. Ова Идају на Хектор речете му нека реши. Заш ги предизвикал тој најарните од нас на двобој, тој да се повлече прв, а јас ќе се покорам после. Нему му одврати потем големиот вртишлем Хектор. Ајанте, кога тебе големина сила и памет Господ ти дал, да си најарен ти од ахајците в копје, да ја прекинеме ние душманската битка и борба денес, а подоцна пак ќе се биеме, додека Богот не одликува нас и на едниот победа даде. Веќе се ближи и ноќта, а ноќта е добра за одмор. За да ги израдуваш ти кај корабите ахајците сите, прво роднините твои и другарите, колку ги имаш. Јас пак кон силниот град на господарот Приам ќе појдам, да се радуваат тројци и тројанки с долги несаи, да ми влезат во храмот и в светиот собор се молјат. Туку, а еден на друг да си дадеме достојни дарој, за од ахајците некои тројците вака да рече. Во душогубната борба се биеле обата овде, и ко пријатели пак се разделиле двата в љубов. Вака велејќи, му дал тој меч, сиот опкован в сребро, со се неговиот калав и убаво изрезан ремен.
Ајан пак пресјаен појас му подарил Порфир нему. Та се разделиле двата, сред војската Ахајска пошол овој, кон тројците оној. Та се израдувале тие, кога го виделе жив и неповреден дека им иде, и дека го одбегнал бесот и силните раце на Ајант, зашто си пошле кон градот, без надежда дека е спасен. Ајанта, од другата страна ахајците објалоносци, кон Агамемнона дивен го воделе победник славен. А кога овие дошле во чадарот на Агамемнон, ним Агамемнон Атреев, јуначкиот цар, им закла жртва 5-годишен бик за семошниот Зевс, синот Кронов. Ги испекле добро и сетне го извадиле сето од огнот, потем го исекле вешто и провнале на ражни тие, ги испекле добро и сетне ги извадиле сето од огнот. Кога престанале тие со работа, изготвиле ручек, ручале. Срцето ним не им остана страдно за јастие. Тога пресилниот јуначки цар, Агамемнон Атреев, Ајанта с месо го честел од оние широки плешки. Од кога пак се насителе оние јастие и питје, старецот најпрв од сите го започнал умното слово, Нестор, што знаел да даде и порано најарен совет. Овој мислејќи им добро проговорил сред нив и рекол: Сине Атреев и други предводници ахајски овде, ахајци с перчини долги изгинале досега многу. Љутиот Арес ја прснал крај красниот струен скамандар, нихната крв сега црна, а душите в Аид им слегле. Затоа уште од зори пречинија ахајската војна, за да се збереме ние и изнесеме мртвите вамо сите со волој и маски, да нив ќе ги спалиме сетне, покрај корабите близу, на децата дома да секој однесе кости, штом еднаш ќе дојдеме в родната земја. Околу кладата пак ќе подигнеме могила една општа сред ширното поле. Покрај неа бргу градејќи високи кули ко штит за корабите наши и за нас. Во ними порти пак ќе направиме стокмени добро, та да и коњите можат низ нив да минуваат лесно. Однадвор близу наоколу пак ќе ископаме длабок кров, што на коњите тој и на војската пат ќе им пречи да не војната еднаш од гордите притисни тројци. Вака им рекол, да сите му добриле кралеви нему. Соборот тројански пак на илискиот градец се собрал, крај приемовите порти со ужасна врева и немир. Умниот тогаш Антенор го започнал словото сред нив. Чујте ме, дарданци, тројци и вие сојузници славни, за да ви кажам што мене ми повелја срцето в гради. Елена Аргејката ајде со целата нејзина стока, на триевците пак да ја дадеме, зашто за верна клетва се бориме сега, што нам не ќе ни биде ништо поарно, како што мислам, ако не сториме вака. Вака проговорил овој и приседнал. Сред нив пак станал Парис, божественот маж на Елена, субава коса, што му одговорил нему и прозборил крилатни зборови. Ти не ми го велиш ова, Антеноре, веќе со љубов, зашто ти знаеш и друг многу поарен збор да ми кажеш. Ако навистина пак обмислено ова го рече, значи ти го одзеле умот и самите богови веќе. Туку ќе прозборам јас сред тројците пак коњокротци, еве, отворено велјам. Не ја давам жената назад, посетка пак што сум кренал од Арк во дворовите наши, се ќе им дадам и уште ќе придадам друго од дома. Вака проговорил овој и приседнал. Сред нив пак станал синот од Дардана Пријам, господарот равен на Бога, што им проговорил ним и добро мислејќи им рекол. Чујте ме, тројци и дарданци и сојузници славни, за да ви кажам што мене ми повелја срцето в гради. Вечера сега во градот земете си вие конапред и нека секој се сети на стражите, буден да биде. Нека изутрина појде и дај со довитите бродои, да на Атреев Менелај и на Агамемнон го јави предлогот на Александар, што кавгата од него почна. И да им го кажат паметниот збор. Ако сакаат само оние злогласна војна да прекинат, дури да се спалјат мртвите, подоцна пак ќе се биеме додека Богот не одликува нас и на едните победа даде. Вака им рече, а тие го почуа и послушаа. Вечерта после зеле низ војската и своите вчети. Тогаш изутрина дошол и да довитите бродови. В собор данајците тој прислужниците на Арес ги нашол назад до самиот кораб на цар Агамемнон.
Тако го застанувајќи им среде, проговорил јасниот гласник. Сине Атреев и други од првите ахајци овде. Ете, порачува Пријам и другите преславни тројци, само ако вам ви е мило и пријатно да ви го кажам предлогот на Александар, што од него кавгата почна. Стоката што Александар во витите кораби еднаш втрое ја однел, кам да го снемало побргу него. Се ќе ви даде и уште ќе придаде друго од дома. А законитата жена на славниот јунак Менелај не мисли тој да ја даде при се што тројците бараат. Уште ми реча да кажам и пак, ако сакате вие да ја злогласната војна прекинете дур да се спајат мртвите, подоцна пак ќе се бориме додека Богот не одликува нас и на едните победа даде. Вака им рече, а тогаш ахајските синови сите најпосле прозборил пак Диомет гласовитиот борец. Никој да не прима сега ни посадка од Александар, а ниту Елена пак од тие лудите дечиња знаат дека им без друго веќе на тројците предстои пропаст. Вака им рече. А тога ахајските синови сите гласно го одобрија синот на тој Диомет коњокротец. Потоа цар Агамемнон се мошниот рекол Идају. Еве Идају, и сам си го чул од ахајците зборов, каков ти одговор дале. И јас го одобрувам него. Што се однесува пак до паднатите, нека се спалјат. Никакво штедење за умрените не е нужно. Кога ќе умрат да веднаш ги израдуваш сите со огон. Клетва да пази пак Зевс прешумниот стопан на Хера. Вака велејќи го кренал кон бозите бесмртни стапот. Потоа назад Идај си отиде в светлиот Илии. Тројците и Дардановците пак си седеле в собор, обчекувајќи го сите на собрани, кога Идај ќе дојде. А овој им дошол и застанувајќи им среде веста ја јавил. А тие се спремале сосема скоро, едните трупој да влечат, а другите пошле по дрва. Туку и аргејците пак од покривните кораби пошле, мртвите да си ги носат, а другите пошле по дрва. Сонцето потав час ги угреало плодните полја, искачувајќи се в небо од мирната длабока струја на океанот, а тие се сретиле едни со други. Онде одвој било можно да одбереш мажа од мажа, туку миејќи го тие крвавиот осак со вода, горешти солзи ронејќи, ги кренале на колисите. Силниот Пријан да плачат не им давал. Оние молком се со оскорбено срце ги ределе мртвите в клада, запалувајќи го огнот си отишле в светиот Илии. Исто направиле пак и ахајците објалоносци. Се со оскрбено срце ги ределе мртвите в клада, запалувајќи го огнот, на витите кораби дошле. Уште во првите мугри се додека не пукна зора, околу кладата стана ахајската избрана војска. Оние околу неа подигнале могила една, општа сред ширното поле, а крај неа кренале бргу високи кули, кој штит за корабите нихни и за нив. Во ними порти пак направиле стокмени добро, за да и коњите можат низ нив да минуваат лесно. Однадвор до неа пак ископале длабок и широк огромен ров, а внатре насадиле во него колје. Така се труделе тогаш ахајците перчиноносци. Бозите пак покрај Зевс громобиецот горе седејќи, големо гледале дело на хајците панзироносци. Сред ними пак Посеидон земјотресецот продумал дума. Оче ти Зевсе, дал има низ земјава бескрајна смртни, што од безсмртните уште ќе бараат памет и совет. Не гледаш зарем, од веќе ахајците перчиноносци зид пред корабите своји си кренале и зад него ендекс провеле, а хекатомби на бозите не дале светли. Затоа славата зар до зората сар ќе му трае. Ој, ќе го изумат пак, што го кренавме јас и Аполон Фојб, кога служевме ние кај јунакот смел Лаомедонт. Тешко му падна над Зевс, на облачникот тогаш и рече: О, преселен ти земјотресецу, што збор си рекол? Друг од боговите некој би си сплашил вака да мисли. Од тебе, кој што е послал во своите раци и срце, туку и твојата слава до зорите само ќе трае. А кога пак ќе си одат ахајците перчиноносци назад на своите бродој во својата родина мила, зидов урне им го ти и потопи го целиот в море. Сетне големиот брег ти покри го повтор со песок, за да големиот бедем на хајците исчезне сосем. Вака си збореле тие меѓу себе разговарајќи.
А кога сонцето зајде, а хајското дело се сврши, заклаа говеда пак низ чадорите и си вечераа. Тога пристигна веќе од Лем многобројните бродови полни со вино, што беше Евнеј ги Јасонов пратил, што Хипсипила го роди со Јасона, прв полководец. Одделно за Агамемнон и брат му Менелаја Треев, синот на Јасон, им дал вино 1000 мерки да носат. Оттаму зар долгокосите ахајци вино купуваа, едните од нив за бакар, а други за железо сјајно, трети за говедски кожи, а некои за говеда живи, некои пак и за робје. Си ставиле богата гозба. Потоа, сета ноќ онде ахајците перчиноносци јаделе, тројците пак со своите сојузници в градот. Саноќ советникот Зевс и им измислувал неволи разни, озгора страшно грмејќи. А нив страв зелен ги обзел. На пот одлевале вино од чашите. Не смеел никој пред да му одлее Зевсу семошнему прво да пие. Сетне си легнале тие и презеле дарот на сонот.